Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите, почитуван претседателе на Република Македонија, дозволете да се заблагодарам од мое име како мандатор за составување на новата влада и уште еднаш пред јавноста да истакнам дека двете пречки кои што беа пречки за доделувањето на мандатот се отстранети. Претседателот на Собранието на Република Македонија Талат Џафери го испрати писмото, а јас, како што ветив пред граѓаните и пред претседателот Ѓорѓи Иванов, испорачав изјава во форма на гаранција која што би сакал денеска да ја соопштам пред граѓаните на Република Македонија, а која што веќе е доставена во кабинетот на претседателот на државата, господинот Ѓорѓи Иванов. Во име на формираното парламентарно мнозинство ја давам следната изјава. Прво, гарантираме заштита на унитарноста, суверенитетот, територијалниот интегритет, независноста и мултиетничноста на Република Македонија. Гарантираме заштита на уставниот поредок и територијалната целина на Република Македонија. Гарантираме заштита на државните интереси и унапредување на животот на сите граѓани, без оглед на етничката, религиската и јазичната припадност. Гарантираме дека процесот на носење на одлуките за граѓаните на Република Македонија ќе биде во согласност со основните демократски принципи и владеење на правото, недоведувајќи ја Република Македонија во положба на подчинетост или зависност спрема друга држава. Ниту еден документ, платформа, декларација, акт или дејствие кои би биле спротивни на погоре наведените ставови не може да бидат услов ниту основа за формирање и дејствување на Владата на Република Македонија.